Наука за деца е иницијатива која потекнува од група научници и наставници, но отворена за сите. Таа е некомерцијална иницијатива која промовира научна култура и ментална физкултура кај на младите. Воедно, во моментов може да послужи како извор на дигитални едукативни ресурси кои може директно да се искористат во наставниот процес. Оваа веб страница naukazadeca.mk започна со работа денес напладне. Наука за деца е под покровителство на граѓанската иницијатива Кантарот. На таа иницијатива се приклучи ОХО со цел да поттикне дигитална трансформација на македонското образование, како и невладината организација Дигел, чија мисија е да се промовираат дигиталните ресурси во образованието. Коронавирусот не натера сериозно да размислуваме за дигитализацијата на македонското образование. Во овој момент, родителите разбираат дека децата имаат ограничено количество внимание во ситуација кога не се заедно со своите учители и соучители, додека пак наставниците се свесни дека сегашниот образовен систем не е создаден да поддржува образование на далечина, а сепак наставните содржини треба да се прилагодат на новото време. Токму затоа научниците имаат шанса да промовираат и потпомогнат на научна писменост меѓу најмладите, користејќи ги ресурсите кои се лесно достапни, велат претставници од граѓанската иницијатива Кантарот. Тие посочуваат дека во соработка со ФИС Скул внимателно се селектирани видеа со содржина од природните науки, кои наставниците што се приклучија на иницијативата ги анотираа и преведоа на македонски јазик. ОХО ги искористил преводите за да ги синхронизираат видеата на македонски јазик. Научниците кои се приклучиле на оваа иницијатива креираат описи на научни експерименти кои може да се изведат во домашни услови. Тие дополнија дека ги повикале и студентите, но прво од Финки, а подоцна објаснија дека повикот е отворен за сите студенти. Да креираат кратки видеа со експерименти што се направени во домашни услови и да ги споделат по социјалните мрежи со хаштагот Наука за деца. Од организацијата упатуваат апел до сите да се приклучат на оваа иницијатива, со цел да се појават што повеќе дигитални едукативни ресурси и содржини на македонски јазик.